Два месеци по смртта на младите Калина и Александар, јавното обвинителство се уште ја чека документацијата од грчката страна за трагичниот настан на врвот кај Макчалан. Од основното јавно обвинителство за телевизија 24 велат дека за документацијата била побарана и меѓународна правна помош. А по вчерашниот распит на првиот човек на Федерацијата Јовица Угриновски, се сослушуваат и сведоци. Предметот е во предистражна постапка и надлежниот јавен обвинител ги превзема сите необходни дејствија во насока на расветлување на настанот. Се анализираат известувањата што ги обезбеди Министерството за внатрешни работи по наредба на јавен обвинител, преку меѓународна правна помош, побарана е целокупна документација од Република Грција во врска со настанот, а во тек и сослушувањето на лица во својство на сведоци. Роднините на двајцата планинари пак откако вчера ја прозваа државата јавното обвинителство за тромавост во истрагата, денеска велат дека од медиумите дознале до каде е процесот. Тврдат дека основното јавно обвинителство мора да ги информира и да бидат вклучени во секоја фаза. Согласно праксата на судот во Страсбур, истрагата во овие случаи треба да биде брза, транспарентна и енергична, а фамилиите на покојните треба да бидат вклучени од првиот момент и да бидат известени за секое превземено дејствие и акт, заради заштитата на нивните легитимни интереси и без тоа изречно да го бараат. Затоа зачудува околноста што целата јавност и блиските дознаа од медиумите за сослушувањето на Угриновски, кој е и тоа како важен сведок со оглед на хаосот во одвивањето на планинарските спортови. Смртта на Калина и Александар во јавноста предизвика бура од реакции за начинот на водење на турата во лоши временски услови, но и за лиценцата на водичот кој не поседувал дозвола за зимско искачување. Федерацијата на планинари формираше посебна комисија за да ги истражи околностите кои довеле до трагичниот настан. Епилогот од тоа беше суспензијата на летната лиценца на организаторот на турата за Кајмакчалан, Зоран Костадинов, Москито. Токму него, семејството го посочија како главен виновник за трагедијата. Од Федерацијата во извештајот пак не најдоа вина во Костадинов, а лиценцата му беше суспендирана за пропусти во организацијата. Главен виновник според извештајот на Федерацијата за смртта на Калина и Александар биле лошите временски услови.